Денеска на иницијатива на Акцијашкиот клуб на ветерани од Велес, заедно со сите други акцијашки ветерани од цела Република, сме во комплексот цркви Свети Димитрија, Свети Петка и сите ближни верски објекти, каде што на овој начин претходно и на денешниов ден го уредуваме партното, паркирањето, зеленото и сето тоа што претставува хортикултурно уредување на овој комплекс. Ова го правевме и претходно, но и денеска сакам да искажам благодарност до сите учесници што на оваков солидарен, хуманитарен начин и доброволен учествуваат во подобрувањето на средината каде што живееме, подобрувањето на условите и секако дека треба да ги пофалам дека се подготвуваме за 10, 11, 12 и 13 октомври да учествуваме во пошумување во нашата Република Братска Словенија, каде што имаме добро размена на бригадири и акцијаши. А истовремено мора да напоменам дека од 20 до 27 јули учествувавме на работната акција Нови Пазар, каде што имавме преку 30 учесници. На овој начин и понатаму заживеа. Живее сѐ уште акцијаштвото, хуманитарноста, солидарноста, другарството, а и пред сѐ дружењето и на луѓето од различни генерации. Ме радува фактот што и покрај ветераните има и голем број на млади кои што ја прифаќаат оваа иницијатива, учествуваат и доброволно се вклучуваат во сите, би рекол, проекти, а највеќе се од сферата на еколошкото движење, свеста подигањето кај младите и сите генерации, на тој начин сакаме да помогнеме на нашата држава.